Вечерникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Пристигнаа првите 220 туристи од Полска кои што ќе летуваат на Охридско-Струшката ривиера. Се бараат начини за продолжување на активностите за изградба на автопатот Охрид-Кичево, вели министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Дел од работниците на протест. Градоначалникот Бакрачевски приреди ифтарска вечера. Обука за развој на предприемништво. 100 клупи и 200 столчиња доби основното училиште Живко Чинго во Велгоште. Донација од минатата постава на Министерството за образование и наука. Вандалски уништување на јавни добра. Овој пат на удар се најдоа и скоро поставените семафори на булеварот Железничка. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. 220 полски туристи слетаа на Охридскиот аеродром. Вандалско кршење на скоро поставените семафори на булеварот Железничка. Формирана новата француска влада. Добар ден, ова е првиот дневник на регионалната телевизија О2. Со меѓународниот воздухопловен гест, воден мост во форма на виножито, со традиционалната македонска закуска, погача и сол, како јутрово беше причекана првиот чартер лет од Полска на аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид, одбележувајќи го почетокот на соработката помеѓу ТАФ аеродроми и еден од најголемите полски туроператори Регобис. Првиот чартер лет управуван од полската авиокомпанија Small Planet Airlines пристигна од Катовице и донесе 220 полски туристи во убавиот Охрид. Пристигнаа првите 220 туристи од Полска кои ќе летуваат на Охридско-Струшката ривиера. Со меѓународниот воздухопловен гест, воден мост во форма на виножито со традиционална македонска закуска погачи и сол. Утрово беа пречекани на аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид. Туристите вела дека за прв пат се во Македонија очекуваат убав престој. Моите пријатели ми кажаа дека Македонија е многу добра земја и сакав да ја видам. За Македонија не знам ништо, но се надевам дека ќе дознам повеќе. Многу беше удобен летот. Многу малку знам за Македонија, бидејќи ова е прв пат да сум тука. Очекувам да се поминам убаво. Министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски истакна дека ќе работат во насока на зголемување на бројот на туристи. Нашата заложба како влада на Република Македонија е да унапредуваме авиособраќајот во Република Македонија и да направиме се колку што можеме повеќе туристи да дојдат и да ја посетат Република Македонија. Покрај Скопскиот аеродром исто така Охридскиот аеродром има сериозен потенцијал. Затоа и ние се ќе направиме да во наредниот период колку што можеме привлечеме повеќе туристи во Охрид и генерално во Република Македонија. Генералниот директор на ТАФ Македонија Алпер Рсо истакна дека договорот со еден од најголемите полски туроператори Регобис бил склучен во 2016 година, по долгите преговори што ги водеше маркетинг оделот на ТАФ аеродромите во Истанбул. Бевме среќни поради тоа што ќе отвориме комплетно нов пазар од кој ќе пристигнуваат патници на аеродромот во Охрид како и во самиот град Охрид, додаде Ерсој. Денеска сме сведоци на првиот лет кој што доаѓа од Катовица со 220 патници. Летовите ќе се реализираат еднаш неделно, а ќе трајат до крајот на месец септември. Навистина се надеваме дека туристите од Полска ќе уживаат во гостопримството кое што Македонија може да го понуди, но исто така во богатиот културен диверзитет, историјата и убавините, природните убавини во Македонија. Габриела Манка Сокулу, собственик на Регобис, истакна дека соработката со Македонија представува огромен успех за нив. Ние сме првиот полски тур оператор што нуди летови автобуски превоз од Катовице до Охрид и благодарение на оваа соработка преку 5000 полски туристи во 2017 година ќе ја посетат Македонија, додаде Сокулу. За Македонију е велики посао. Интензивно работевме на промоција на македонската туристичка понуда пред потенцијалниот полски пазар. Драго ми е што ете тука се првите туристи од Полска. Нашата агенција нуди аранжмани за одмор во сите држави на Балканот. Сега ви останува вам преку маркетинг активности, добра услуга и гостопримство да се наметнете во освојување на интересот на полскиот турист. Како амбасадорот Полска во Македонија Јацек Мултановски истакна дека верува дека туристите може да бидат инструмент кој ќе ги изближи нашите општества. Тика го некако искористуваме овој момент по интерес на билатералните односи и сакал и да нагласам дека бројката на туристи кои доаѓаат во Македонија бележи постојан пораст и да нагласиме дека Полска представува огромен пазар каде што се представени 38 милиони луѓе. Асим Еджедович, собственик на Фибула Травел, истакна дека како партнери со Регобис, после договорите успеле да реализираат идејата за носење на туристи во Македонија и во Охрид. А ние како локален ленд партнер
ќе овозможиме да сите туристи добијат одлична представа за можностите кои што Македонија ги нуди и за програмата која што биде организирана од наша страна, посета не само на Охрид и Струга, убавините кои што ги има овој крај, туку и на цела Македонија. Инако авиолинијата Катовице Охрид е само првата рута на која ќе се обраќаат чартер летови од Полска. Следната дестинација од каде што се очекуваат полските туристи да пристигнат на Охридското езеро е Варшава. Се бараат начини за проложување на активностите за изградба на автопатот Охрид-Кичево, вели министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Дел од работниците пак протестираат поради, како што велат, неисплатена плата во договорениот рок. Со намален интензитет се одвиваат градежните активности на автопатската делница Охрид-Кичево. Министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски истакна дека има проблеми со проектната документација. Правиме се што е во наша мој да дел од овие проблеми отстраниме за да застојот кој што е појавен, односно намалувањето, сериозното намалување интензитетот на работа биде зголемен, се со цел да можеме бидем колку толку ги запазиме роковите. Се што е во наша мој ќе направиме да се отклона тие проблеми и зеле обврска дека тој дел на инфраструктура, тие автопатишта, вклучително и Демиркапија, Смоквица, ги завршиме до крај. И додека од владата бараат начини за решавање на проблемите за изградба на автопатот Охрид-Кичево, дел од работниците ангажирани за изградба на оваа делница протестираат. Велат не им е исплатена платата во договорениот рок. Зборот беше на 16-ти да се исплати личниот доход, после беше ветено на 20-ти, најкасно 21-ви, не го исплачитуваат и затоа запрехме. И ќе се заприт се додека не се исплати личниот доход. Личниот доход? Да се исплати. И бараме сите закони да се применуваат према договорот. Друго ништо не барам. Затоа не се спочитува тоа. Ќе преземеме други мерки. Некој од овде вака рани грла фамилии. Во случајов се 80 семејства на улица. Зошто се плечките да дајте одговори владата и надлежните, дали старата влада или новава влада. Работниците најавија дека ќе продолжат со штрајкот се додека не им бидат исплатени за останатите приходи. Продолжува традицијата на градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски за организирање на ифтар. Повеќе од 300 граѓани, муслимани и нивни пријатели христијани во пријатна атмосфера споделија заедничка вечера. Бакрачевски истакна дека во духот на големиот муслимански празник Рамазан Бајрам, чувството е вдаховено да бидете тука помеѓу своите сограѓани и гостите, кои што во масовен број дојдоа да одбележат и оваа заедничка ифтарска вечера. Во насока на добар соживот, миролјубие и човеколјубие, градоначалникот Никола Бакрачевски синока за припадниците на муслиманската вероисповест приреди ифтар. Повеќе од 300 граѓани муслимани и нивните пријатели христијани во пријатна атмосфера споделија заедничка вечера. Во духот на големиот муслимански празник Рамазан Бајрам, чувството е вдохновено да бидете тука помеѓу своите сограѓани и гости кои што во масовен број дојдоа денес да одбележиме оваа заедничка ифтарска вечера, истакна Бакрачевски. Во духот на заедништвото, во духот на солидарноста, во духот на толеранцијата, мирот и спокојот меѓу луѓето, што всушност представува и символиката на организација на оваа вечера и еден вид на испраќање на порака и до верниците од муслиманска вероисповест и до сите граѓани на Охрид и граѓаните на Република Македонија, кои што она што е за мене особено, што ми представува посебно задоволство е дека оваа традиција која што ние започнавме пред 4 години. Гледам дека веќе и минатата и оваа година веќе масовно се отсликува и во други градови. Се надевам дека оваа традиција ќе продолжи во наредните години, а интересот станува се поголем и поголем. Додаде Бакрачевски истакнувајќи дека оваа година како специјален гостин беше евроамбасадорот Самуел Жбогар. Многу ми е мило што сум тука вечерва на покана на градоначалникот Бакрачевски. Мислам дека овој настан е прекрасен бидејќи се ценат и европските вредности, се ценат различните културни, етнички и верски определени. На крајот од вечерата градоначалникот Бакрачевски испрати честитка до сите верници. Сакам да испратам порака од ова место, од овој площад и од ова вечера, да го честитам празникот на сите верници од муслиманска вероисповест со се разбира, желби за мир и спокој во нивните домови, во нивното опружување и се разбира
оние пораки кои што ние овде ги споделуваме, се надевам дека ќе најдат на широко разбирање на секаде низ Македонија за мир, толеранција, соживот, заедништво и сплотеност. Министерот за финансии Драган Дедовски најави ребаланс на буџетот. Се уште не е утврден датумот за корекција на државната каса и вели дека во моментот во Министерството се прават проценки и анализи. Постои потреба за финансирање на потребите на буџетот преку задолжување. Во постојниот буџет, значи кој што е изласан од претходната власт, има потреба за задолжување и на внатрешниот пазар, домашниот, сериозно задолжување, и на надворешниот, евроврзница, значи да се земе евроврзница. Тоа добро го знаете. Што е нашата интенција? Значи, за нас е главно да обезбедиме вакви финансирања кои што ќе бидат со релативно ефтина цена, бидејќи таа цена ја плаќаат граѓаните на Република Македонија. И мислам дека има сериозно позитивни сигнали за тоа. И во моментов правиме проценка на обврски, работиме ребаланс, ќе видите дека многу брзо ќе излеземе со отварање на транспарентноста во најавните финанси, значи имаат сериозен товар кој што го поднесуваат и ќе видите дека ќе има резултати во врска со тоа. Се уште не стигнуваат реакциите по најавената заедничка прослава на Илинден помеѓу Република Македонија и Бугарија. На социјалните мрежи барања да не се прославува заедно со народот кој што не ни го признава јазикот и идентитетот. На делот договорот за добрососедство што треба да го подпишат двете земји се спротивствуваат и универзитетски професори. Треба ли измачувањето на нашите предци да го прославуваме заедно со бугарите? Како да прославуваме заедно со народ кој не ни го признава јазикот и идентитетот? Ова се прашањата кои се поставуваат на социјалните мрежи како реакција на најавената заедничка прослава на Илинден, која ја договорија премиерите на Република Македонија и Република Бугарија, Зоран Заев и Бојко Борисов. Македонците се сеќаваат на злоделата на бугарскиот окупатор Ширум Македонија и објавуваат дел од трагичните судбини на нивните предци. Прилепчанката Лидија Димоска објави на својот Facebook профил за една таква судбина, која ја имале нејзините баба и дедо. Горда сум што имам дедо кој животот го жртвувал од љубов кон својата татковина. Дедовците ни биле крвнички измачувани, тепани, понижувани, убивани од родители, дедовци и прадедовци, роднини на оние со кои Заев сака да славиме заедно. Не сме ниту бугари, ниту албанци, ниту грци, македонци сме, се вели меѓу другото во Facebook статусот на Димоска. Новинарката Јорданка Ивановска Јоципак во својот статус го посочува понижувачкиот однос на Бугарија кон Република Македонија. Бојко Борисов за време на средбата со Заев и при одговорите на новинарските прашања ниеднаш не го употребил зборот македонски јазик, бидејќи за официјална Софија македонски јазик не постои. А кога некој не ти го признава јазикот, не ти го признава ни идентитетот. Кога еден народ ќе го изгуби јазикот, се губи и себеси, исчезнува. Како тоа се градат добрососедски односи по желба и по калап на некој кој не те признава, само затоа што ќе биде председавач со Европската Унија, стои во Facebook статусот на новинарката Ивановска. На делот договорот за добрососедство, што треба да го подпишат двете земји, се спротивставуваат и универзитетски професори. Професорот Тодор Чепреганов во гостување во емисијата Анализа изнесе историски факти и докази за кои тој смета дека се спорни и не треба македонската страна да подклекне при разговорите за подпишување на договорот. Дали можеме да едно едно време да заедно да чествуваме заеднички празници, како ќе ги определиме кои ќе бидат тие празници историски, за да седнеме, за да се договориме, затоа што политичарите ја користат историјата во одредени моменти. Меѓутоа, дали тоа може историски да се избалансира? Што да биде за чествување? Затоа што преговорите падна затоа што Илинден е македонски празник. Илинден живее во меморијата на македонскиот народ. Или не празник кој што и во Бугарија во годините на 20-тите години на 20-тиот век го славеше македонската емиграција. Бугарите не го чувствуваат овој празник за свој. Те сакаат да го поврзат со Илинденско преображенското востание и да се чествува заедно тој празник. Меѓутоа историјата ни зборува сосема друго.
дека колективната меморија на македонецот е поврзана со Илинденското востание. Во врска со средбата во Софија на премиерите на Македонија и на Бугарија, Омо Илинден Пирин соопшти дека секогаш и искрено поддржувала воспоставување на добро соседство меѓу двете земји на рамноправна, принципиелна и пријателска основа, но дека за траен и успешен нов договор за добро соседство, освен посочените принципи, треба да биде вклучено и прашањето за македонското малцинство во Бугарија и бугарското во Македонија. Според Омо Илинден Пирин, ако сака вистинско зближување, Бугарија треба да започне да размислува за нова стратегија на отповикување на досегашната негаторска политика, која е вистинската и единствената причина за недоразбирањата меѓу двете држави. Општина Охрид и секторот за туризам и локален економски развој во рамките на проектот СЦБ-ЕТБЦ, финансиран од Европската унија, програмата ИПА за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Грција 2007-2013, покрај работилницата која што беше проведена за изработка на свот анализа, што ја покажува состојбата на пазарот на труд и предприемништва во Охрид, дополнително предвидува и 10-дневна обука за развој на предприемништвото. Во рамките на овој проект наменет за подобрување на предприемништвото во прекограничната област Лерин Охрид Солун преку воспоставување на нови предпријатија и подобрување на постоечките, вчера ја спроведе првата обука за развој на предприемништва со цел постигнување на економски развој, самовработување и отварање на нови бизнеси. На обуката предавачите доцент доктор Драган Шутевски и Методија Саздов преку практични примери успеа на присутните да им презентираат што значи креативноста наспрот иновативноста. Во наредните обуки ќе биде практично составен бизнес модел и бизнес вежба за сите млади невработени и идни предприемачи да видат како практично една идеја може да се претвори во бизнес. Обуките ќе се одржуваат во континуитет во периодот што престои. Обуката е составена од следните модули: креативност и иновативност, развивање на бизнес модел, менеджмент, комуникација и вмрежување, финанси, развивање на вештини. Обуката се спроведува од страна на стручни професори и експерти, а планирано е да заврши на 7 јули со бизнес кафе за вмрежување помеѓу сите невработени, вработени компании и организации. Невработените лица кои сакаат да се вклучат во обуките може да се пријават на следната адреса: aleksova.m@yahoo.com. 100 клупи и 200 столчиња доби основното училиште Живко Чингов во Велгоште, донација од минатата постава на Министерството за образование и наука. Директорот на училиштето Ѓоко Чинговски истакна дека со ова комплетно ќе бидат задоволени потребите. Учениците од основното училиште Живко Чинго од Велгоште од септември ќе седат во нови клупи и столчиња. Донацијата од Министерството за образование и наука пристигна по претходно барање кое го поднел директорот на училиштето до претходниот заменик министер за образование Спиро Ристовски. Имаме значи 100 клупи и 200 столчиња, ги покриваме комплетно сите ученици. Знаете, ние имаме 270 деца во две смени, така да имат доволно во голем број. Ова моје барање беше до министерот тогашен господин Спиро Ристовски, ево денеска се реализира како што гледате. Со овие клупи ќе бидат задоволени комплетно потребите на училиштето, додава Чинговски. Со овие клупи и столчиња ние комплетно ќе ги задоволиме нашите потреби и инфраструктурно, како што знаете, основното училиште Живко Чингов во светски рамки е веќе како еден светски модерен образовен центар. Така да покрај тие сите тач табли, реконструкции што се направени, кабинети и така натаму, сега со овие клупи и столчиња ние комплетно ќе дојдеме како ново училиште. Старите клупи кои беа во задоволителна форма се донирани во основното училиште Братство Единство. Понизата вандалски уништувања на јавни добра овој пат на удар се најдоа и скоро поставените семафори на булеварот Железничка. Семафорите се буквално изместени од своето лежиште и висат надолу, држејќи се на електричниот кабел за кој што се приклучени. Ваквата врда слика представува и голема опасност за минувачите. Да се надеваме дека ова вандалско дејствие нема да остане само на направената штета без некој да ја сноси одговорноста. Инако семафорите на Железничка беа поставени на 20 февруари. Се очекува ваквото решение е значително да е подобри безбедноста во сообраќајот на булеварот Железничка со улиците Егејска и Будва, кој што важи за место со поголема фреквенција на движење. Граѓаните кои што живеат во овој дел на градот и кои што се соочуваат со огромни проблеми при преминувањето на улица, но и возачите кои што редовно се жалеа на потешкоти и при приклучувањето во сообраќајот, го поддржаа нивното поставување. Тие велат дека со поставувањето на семафори конечно се стави крај на проблемите на пешаците и на возачите. За жал и покрај тоа што граѓаните бараа семафори, сепак некој се зеде за право.
право истите да ги уништи. Комплетната вредност за реализација на проектот поставување на семафори на железничка изнесува 1 милион денари. Во дневникот на од вас следува временската прогноза. Денеска преовладува сончево и топло време со мала до умерена облачност и со слаб до умерен северозападен ветер, особено вдолж по Вардарието и источните делови. Попладне можна е локална појава на краткотраен дожд и грмежи повеќе во западните планински предели. Минималните дневни температури се движат во интервал од 10 до 19, а дневната највисока температура на воздухот беше до 36 степен. Според најавата на метеоролозите, алармот од Управата за хидрометеоролошки работи во текот на утрешниот ден територијата на целата држава ќе биде зафатена со температури од жолта алертна фаза. Граѓаните од целата држава потребно е да ги почитуваат општите препораки за заштита од високите температури. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.